скачеси, патреци, скачеси, патреци, скачеси. Додека демонстрантите извикуваа, семејството на Алмир не можеше да ги запре солзите. Во знак на поддршка, денеска напладне пред зградата на владата, се собраа и лјадници граѓани. Освен Куманово, на повикот на иницијаторите на протестот Правда за Алмир, одговорија и другите градови. Мајката на 4-годишниот Алмир од денешниот протест испрати порака. Нук јам коту ветен пор Алмирин тим, пор пор то гјith фамија ќе резикоен га и криминел, ќе штети јон по елен те лир. Алмирин им нук до то кthehet, пор то пак то фамијат е јув то јетојна те лир. Сепсе гјалин тим ја ndaloj рритјен нduke пан бушер енде 4 јет. Алмири нук динте те бонте далиме етнике, а и киште ëndra те шконте на школ, те лозте ме шокот че пъркечсеш ньо криминел ме дашје ја ndaloji. Прокурорës Кусигевска и them се ун нук кам невој пър кърджарјен тënde, нга ти дешта ветëm дрејтси пър гјалин тим че ај, че edhe ајо ма врет пър të dytën herë. Por drejtësia do të vi një dit, sepse vrasësi nuk do të jetoj asnjëherë i qetë. Демонстрантите бараат судскиот процес да не се води во Кумановскиот суд, туку предметот да го преземе друго обвинителство подалеку од градот каде што се случи убиството. Организаторите на протестот го повикаа обвинителот Јовески и другите јавни обвинители да поднесат оставки поради преквалификацијата на делото. Активистот Висар Вишка најави кривични пријави за сите оние кои, како што вели, ги искривуваа доказите во овој случај. Јавната обвинителка Сузана Кусигерска, поради злоупотреба на должност, бројни пропусти во постапката и намерно неизнесување на факти и сведоштва, за кои сведочеше целата јавност, а што резултираше со преквалификација на делото од убиство во тешко дело во сообраќајот. Одговорност од професор доктор Бранислав Стефановски, невропсихијатар и асистент доктор Зоја Бабинкостова, поради вршење вештачење спротивно законот за вештачење. Разрешување и одговорност на судијката Маја Денковска, поради нестручно вршење на должноста. Денковска намерно не ги прифати клучните докази и сведоци кои ја потврдуваат намерата со страна на обвинетиот. Разрешување и одговорност на вршител на должност Рамадани и фаќање на барањето за иземање на обвинителката Кусигерска, односно попрешување на правдата за Алмир. Разрешување на сите јавни обвинители на колегиумот на јавното обвинителство на Република Македонија. Протестот се одвиваше мирно, а според организаторите учествувале над 10.000 демонстранти. По собирот пред зградата на владата, демонстрантите својот револт го изразија и пред судот, поради што беше блокирана крстосницата кај трговскиот центар Мавровка. Според информациите од МВР, регистриран е и еден инцидент. Како што велат оттаму, лица кои биле дел од протестот со камења фрлале кон автобус на ЈСП со број 50. Поради тоа МВР привело 22-годишно лице со иницијали АМ. Во обид да ги спречат полициските службеници, дел од демонстрантите го блокираа булеварот Крстен Мисирков.